Како што сообштува денеска од Министерството за земјоделство, финансиската поддршка наменета за центрите за развој на планските региони, средства што ги доделува се наменети за финансирање на инвестиции за реконструкција и пробивање на пристапни патишта до земјоделството. Со помош на овие средства, центрите имаат можност да реализираат инвестиции за подобрување на руралната патна инфраструктура преку изградба и реконструкција на пристапни патишта во подрачјата со интензивна земјоделска дејност. Со ваквите инвестиции ќе се подобри и олесни пристапот до обработливите земјоделски површини, што особено е важно за земјоделците кога ги вршат агротехничките мерки, бербата и транспортот на земјоделските производи, информираат од ресорното министерство. Министерството подсетува дека право на учество имаат сите центри за развој на планските региони на територија на нашата држава, кои се регистрирани согласно Законот за рамномерен регионален развој. Главната цел на Министерството за земјоделство, како што се наведува во сообштението, е да се подобри руралната патна инфраструктура, која е основен предуслов за успешен развој на земјоделието. За сега нема информации кои од општините од југоисточниот регион има поднесено барање и дали воопшто планира да поднесе барање за да се подобри токму руралната патна инфраструктура.